Посакуваш да смиреност на твоите гради, на твојата глава, смиреност. Посакуваш богатство халал, опрост на гревови. Сакаш да ти се зголемат твоите добри дела, сакаш добро потомство, излез од секоја тешкотија. Треба да се грижиш ова ибадет да дојде во твојот живот. А ова ибадет е истигфар. Барање опрост од Аллах джелле шануху. Ова ибадет, кој има толку разноврсни плодови, е истигфар. Кој треба да биде често присутен на јазикот, на срцето, кај верникот. Гледај. Истигфарот е голем збор, големо дело, пред кое дело не може да застане ни еден грев, јани. Кога ова дело е присутно на јазикот и на срцето на еден верник, не може да му се супротстави ни еден грев на овој верник. Шејтан, во хадис, му даде збор на Аллах джелле шануху, снимај. Му рече Аллах: нема да престанам да ги заведувам на твоите робови, нема да престанам да ги заведувам на твоите робови, додека има душа во нивните тела. Значи, додека не умрат, јани. Нема да престанам да ги заведувам да грешат, да ти бидат непослушни. Секој ден војна. Ама Аллах джелле шануху што му врати на Иблис, а што не поучи на нас, јани? Аллах вели: „Се колнам во мојата возвишеност и големина.“ Аллах вели: „Се колнам во мојата возвишеност и големина. Нема да престанам да им опростувам додека прават истигфар моите робови.“ Ти заведувај ги да прават гревови. Се додека бараат опрост од мене, јас ќе им опростувам на нив. Аллаху акбар. А? Колку голема работа.